Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е Среќа во движење. Среќа во движење ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилич. Внимавајте! Денес среќата движи низ Струга. Ајде да видиме со кого ќе се дружиме. Денес брзајќи ми се заглави штиклата во плочник, па го испуштив автобусот. Си реков, мора да е Марфи. А потоа ми се јави другарка ми од Струга. Добила прстен, а и дијамант. Си реков, мора да е Марси. Во Струга, второто име на среќа е Марси. Тоа е место на Државна лотарија кое што години наназад играчите ги изненадува со чести добивки. А сега одиме по потрага на нашиот денешен соговорник. Добар ден, ние сме Државна лотарија, денес ја шетаме среќата, а таа ве најде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на три прашања? Не е проблем, повелете. Дали сте учесник во игрите на среќа на Државна лотарија? Да, од секогаш сум бил и лото, инстант лозовите и така натаму и сите игри. Одлично. Која е вашата омилена игра на среќа? Моментално најомилена ми е инстант лозо Титаниум. А сега да се упатиме кон среќното место. Ајде. Ова е среќното место во Струга, Марси. А сега главното прашање за вас. Колку вкупно возила нуди инстант лозот Титаниум? Титаниум нуди 14 возила вкупно. Да. Седум беа Ford Focus Титаниум и уште седум Ford Kuga. Така? Браво, одлично, точен одговор. За сега добивате подарок од нас како благодарност за вашето учество. Еве го подарокот, Среќа Плюс, и тука имаме лозови. Повелете. Фала ви многу. Повелете. Благодарам. Точно. Се надевам дека ќе ни останете верен играч. Како и секогаш останувам. Фала многу. Ова е Марси, на улица Маршал Тито во близина на Струшката автобуска станица. Познато е како среќно место за чести и бројни добивки од инстант лотаријата. Па повелете на забава. Можеби ќе си заминете со автомобил. Можеби токму овој автомобил, паркиран тука, чека да го изгребете и да ве удри среќата како гром од ведро небо. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што ние сме можеби некаде зад аголот. А среќата е насекаде.